Добар ден, ученици, добре дојдовте во нашата е-училница на часот по македонски јазик. За овој час потребен ви е учебникот по македонски јазик. Денес на часот по македонски јазик ќе обработиме една приказна во слики. Отворете во учебникот на страна број 139. Таму се наоѓа приказната во слики „Кучињата и коската“. Внимателно разгледајте ги сликите и раскажете за секоја слика одделно. Еве ги сликите, внимателно разгледајте ги и раскажете за секоја слика. Откако раскажавте за секоја слика, ајде сега обидете се да ги раскажете овие три слики заедно. Обидете се да ја раскажете целата приказна. Откако ја раскажавте приказната, следува пораката што може да ја извлечеме од оваа приказна. А тоа е: двајца се караат, третиот користи. Тоа го забележавме во оваа приказна во слики. Ученици, со ова ќе го завршиме денешниот час по македонски јазик, следува домашната активност. Во тетратката по почетно пишување запишете го насловот, а потоа запишете го она што го раскажавте за оваа приказна во слики. Драги ученици, ви благодарам за вниманието. Се гледаме следниот час. До видување!